Ова е веројатно последниот камион кој истура отпад во дивата депонија лоцирана на влезот од Тетово. Причина е блокадата од жителите на населбата Дарданија поставена на патот кон ѓубриштето. Може би малку набројно решителни луѓето велат дека ќе стражарат непрекинато за да бидат сигурни дека нивната населба нема повеќе да се користи како депонија за целиот град. Пред три дена 80 семејства од населбата Дарданија потпишаа петиција и решивме да го блокираме патот за да не се фрла повеќе отпад тука. Овој пат нема да се осмела да ја скинат жицата бидејќи ќе стражариме 24 часа на ден. Целата населба е едногласна, тука веќе нема да се фрла отпад. Луѓето од околината имаат многу непријатни приказни за раскажување поврзани со депонијата. Па протестираме затоа што еве може да видите. Многу ѓубре има тука, навечер не се седи, преку ден мириса, навечер, значи не можемо ни да спиеме, ни преку лето, ни прозор да се отвори, ни ништо. Плус тука имаме фирми, кај што се работи, работниците исто се бунат, немаат услови, значи. Кога ќе дубне ветер се и го влече и натаму, може да види, не е само тука ѓубрето. Јавното комунално предпријатие во Тетово одговори на барањата на жителите со намера да го реши нивниот проблем. Компанијата соопшти дека е подготвена за еден месец да го расчисти просторот, а депонијата да остане само лошо сеќавање. Како што видивме предходно, интензивно работиме за решавањето на овој 20-годишен проблем. Постојано сме во контакт со жителите од оваа населба за чистење на отпадоците од оваа локација и се надеваме дека до крајот на март ќе биде расчистена. Работиме истовремено на изнаоѓање долгорочно решение за овој проблем. Дивата депонија од властите наречена место за товар и истовар е проблем кој ги мачи татовчани со децении. Неколку пати беа организирани протести, потпишани се многу петиции, но за проблемот до сега никогаш не се најде решение.